Цигари, влажни марамици, миризливи свети, корпа за печење мафини, решо, дрвени лажици. Се само дел од работите кои општината Рачиново ги купувала со буџетот за репрезентација, кој најчесто е предвиден за службени ручеци, посети на странски делегации и работни состаноци. До ноември минатата година општината Рачиново потрошила околу 7.000 евра по ресторани и кафеани, но голем дел од трошоците немаат допирна точка со репрезентација. Па така редовно во општината се купувале круасани 7 Days, влажни марамици, миризливи свети од лаванда, релаксирачки освежувачи за простор, креми за раце. Општината трошало и за овошје, се купувале банани, ананас, киви. Од парите за репрезентација се издвојувало и за средства за чистење стакло, ламинат, до место с влажни марамици, солна киселина, брисачи за стакло. Но не се застанало тука, па општината решила да се поднови во делот на домаќинството. Минатата година во јануари Рачиново се подновило со решо, дрвена лажица, чајник, тацни, лажици за чај, корпа за печење мафини и 5 алуминиумски овали. Иако парите за репрезентација по правило се користат за ручеци и вечери кога доаѓаат странски делегации или представници на државни институции, општината Рачиново ги трошила на маслинки, пилешки шунки, руски салати, мастики, пушено месо, шеќер, чоколади. Еден ваков шопинг општината ја чинал од 7 до 8.000 денари. Поголем дел од парите биле трошени по ресторани и кафеани, но во документите не пишува кој јадел и пиел, ниту пак со каква цел бил одржан ручекот или вечерата, а само за дел може да се види што било нарачувано со парите. Најчесто сметките изнесуваат од 50 до 100 евра, но има и сметки од 500 евра за ручек или вечера. Градоначалничката на Рачиново Миликија Халими 2 дена не беше доставна да одговори на нашите повици и да образложи дали со парите за репрезентација се купувале работи за домашна употреба или пак корпите за печење мафини биле за потребите на општината. Трошоците за репрезентација во општините не се регулирани на национално ниво, а само дел од нив има донесено правилници во кои се регулира како треба да се трошат парите за оваа намена.